Џин тоникот е најмалку штетен алкохолен пијалак, тврдат експертите. Според анализа на експерти, класичниот џин тоник се смета за едно од најмалку штетните алкохолни пијалаци. Во споредба со тешките пива и слатките коктели, џинот како бистар алкохол содржи помалку конгенери, а едноставната комбинација со тоникот обично има помалку калории и шеќери од повеќето мешани пијалаци. Дополнително, горчливиот вкус на пијалокот може да ја забави брзината на пиење, што го прави потешко конзумирањето на поголеми количини за кратко време. Сепак, експертите нагласуваат дека тоа не значи дека џин тоник е здрав избор. Лекарите и водечките здравствени организации истакнуваат дека не постои безбедна количина на алкохол. Дури и ниска конзумација е поврзана со зголемен ризик од рак и други болести, а видот на алкохол не го менува овој факт. Заклучокот е јасен. Ако веќе конзумирате алкохол, џин тоник може да биде полесна опција во споредба со другите пијалаци, но за здравјето секако најбезбедно е што помалку алкохол.